Благодарам. Почитувани колеги пратеници, премиер, представници на владата, почитувана јавност. Денес конечно на дневен ред имаме реконструкција на влада. Слободно кажувам конечно, и тоа да се случи, да има реконструкција, бидејќи во најава е со месеци и ова е влада која на некој начин функционираше, па да не кажам скоро во континуитет, без одреден број на министри, без заменици и па дури можам да кажам во соглед на резултатите влада во која и во оние министерства каде што имаше министри не се постигна некои позначителни резултати, а да не зборувам за овие ресорите каде што се случуваше да некогаш нема министер. Но ете, функционираше и функционираше во најава за реконструкција. Според мене мислам и факт е, можам слободно да кажам дека ова што ни се случува, ова што и се случува на нашата држава е поразително и не треба да си експерт за одредена област за да се изведе ваков заклучок. Едноставно, секој граѓанин на Македонија е свесен и ги чувствува последиците од, малку е да се каже, лошите, од навистина, значи поразителни резултати на владата на Република Македонија. Јас се сеќавам кога се бираше оваа влада, значи пред година дена, кога, ете, да кажеме, сите ние, особено граѓаните, веруваа во вашите програмски определби и поставени цели, и јас ќе ве потсетам, ако ги заборавивте на нив, тие главни програмски определби и цели беа подобар живот на сите граѓани, развој на економијата, враќање на демократијата, владење на правото и на правдата, еднаквост на граѓаните, ефикасни институции, квалитетно образование, здравство, како и подобрување на меѓународниот углед и позиција на Република Македонија. И навистина и убаво звучеа и навистина се приоритетни. Тогаш кажав, изборите завршија, ветувањата завршија, наред реализација. За жал, меѓутоа, реализацијата, значи, според мене воопшто и не започна. Навистина, јас, што се однесува до овие програмски определби, стварно се поставува прашање дали започна и дали нешто се реализираше од овие програмски определби и цели на владата. Јас би бил среќен ако во барем некој од овие сегменти се направиле некој поголем позитивен исчекор. Но нема таков исчекор и би можел за секоја од овие програмски цели да се дискутира со часови и за неуспехот на нивната реализација. Но знам дека и да зборувам и со часови, ниту вие нема, што знам, и представници на владата, и вие како премиер, може би нема тоа да го перцепирате и да сакате да го разберете, но граѓаните ќе ме разберат, иако едноставно со еден збор одговорам на секој од овие зацртани цели. Почнувајќи од она, дали има подобар живот на сите граѓани? Констатацијата е не. Дали има развој на економијата? Не. Дали има условно кажано враќање на демократијата? Не. Дали има владење на правото и на правдата? Не. Дали има еднаквост на граѓаните? Не. Ефикасни институции? Не. Дали имаме поквалитетно образование? Не. Дали имаме подобро здравство? Не. Дали имаме подобрување на меѓународниот углед и позиција на Република Македонија? И тука, за жал, не. И сосема логична е оваа реконструкција на владата со оглед на постигнатите резултати. Избор на 4 министри, 4 заменици, но вака замашала, но оваа реконструкција повеќе ми личи на шминка, која што е спроведена заради зголемување на парламентарното мнозинство. И оваа реконструкција, според мене, значи нема да придонесе во поефикасна извршна власт која ќе работи во интерес на граѓаните. И со реконструкцијава исто така нема да го подобрите имиджот, но за жал не ни очекувам дека ќе постигнете позначајни резултати и некои поместувања позитивни во одредени сектори. Би можеле тука да се зборуваат за многу, некои ги спомна што све е ветено за изминатата година, листата на ветувања е огромна, многу долга и предолга, но листата на она што е реализирано е многу мала. И заради тоа нема да ги набројувам сите тие условно кажано
празни ветувања. Она што ни се случува, без оглед на тоа што може би, поради вашите реакции, некој ќе каже може би дека е погрешна перцепција, но навистина има ситуации кои што ни се случува оваа година, кои што според мене, што знам, јас ќе спомнам, да не кажам некој хаос во институциите, но според мене хаос е навистина што ни се случува кога имаме владини функционери да протестираат пред влада. Ја верувам дека ова е единствен случај кој треба, според мене, други стручни лица да го проучуваат и да работат тези на тоа, да примаш плата, да не работиш ништо и да излегуваш, да протестираш за тоа што не си сработил ништо. Феномен. Заменик министер за животна средина протестира пред влада и бара мерки за почист воздух заедно со други министри и функционери. Ја навистина не викам, потребна е дефинитивно реконструкција на оваа влада, но мислам дека е потребно и нешто повеќе, односно, да не кажам без малку секоја чест за одредени министри и министерства, избор на влада која целосно ќе работи, значи, во интерес на граѓаните и во решавање на проблемите и од економијата, и од судството, и од здравството, и образованието и други сегменти. И во целиот овој хаос не можам да не ги споменам етничките заедници кои што се по 20% и кои што се најпогодени во оваа ситуација, од причина што воопшто, значи, вие како премиер и владата воопшто, значи, ништо не направивте за етничките заедници по 20% во изминативе година дена. Ама баш ништо. И јас морам тука пак ова да го повторувам почесто, сепак, ако некои народи и граѓани се со помал процент во етничка смисла, не значи дека се помалку вредни и дека не треба на нив да се обрне внимание. Не би се навраќали тогаш кога се бираше и владата, кога јавно ја критикував определбата да има 26 министри, од кои дури 10 министри без ресор, и тогаш зборував зошто нема ниту еден бошњак. Мојата критика меѓу бошњаците беше од типот си му завршил работа на некој бошњак од СДСМ да стане висок функционер. Јас викав, тоа ми е и намерата, тоа ми е и целта. И се надевав дека ќе биде така, но вие покажавте дека вас не ви интересираат бошњаците и покажавте како функционира за вас едно општество за сите. Бидејќи навистина не е доволно само тапкање по рамо и празни зборови за подобрување на статусот на етничките заедници. Јас морам да потенцирам дека како во владата, така и во другите институции, бројот на ангажираните бошњаци е минимален. Дури и оние кои сте ги ангажирале покрај толку образовани и докажани интелектуалци и стручни лица, сте ги ангажирале оние како единствено искуство имаат фрлање боја врз институциите и плукање по социјалните мрежи. Но такви може и ви одговара, бидејќи не зашто дека тие може не сакаат, верувам дека сакаат, меѓутоа и не знаат како да ја помогнат на својата заедница. Наместо да се примаат нови, се случува да се бркаат бошњаци од работа, и тоа има примери во Велес, во Скопје и во други општини. Така не се гради едно општество за сите. Местата во кои живеат бошњаци се празна. Пред се во селските средини, а ние претежно бошњаци во Македонија живеат во селските средини. И ќе посочам уште еден пример, кој најочигледно се гледа какво е вашето едно општество за сите. Во годишната програма за издавачка дејност на Министерството за култура во 2018 година од вкупно 535 одобрени проекти, 304 или 57% се на македонски јазик, 213 или 40% од одобрените се на албански и само 18 наслови се на босански, турски, српски, ромски и влашки јазик. Само 3%, господине премиер. И тоа е истото така. И во однос на проектите некаде е 3% и во однос на вкупните финансии што се издвоени за население кое што безмалку е 15% од вкупното население на Република Македонија. И многу други примери. Јас, бидејќи времето ми завршува, она што ќе бидам и настојувам да бидам објективен. И ќе пофалам една работа која што навистина, што се однесува до мене како припадник на бошњачката заедница, е за поздравување, а тоа е
континуитетот, потенцирам континуитетот во добрите односи и унапредување на добрите односи со Босна и Херцеговина. Така да, ќе завршам со тоа дека сепак оваа реконструкција мене премногу ми изгледа декоративно и не ми дава надеж дека ќе се движиме во позитивна насока, но сепак мојата желба за успех на оваа држава ми наложува да ви посакам успех на сите што се предложени за кандидати за министри. Благодарам.